150 денари е новата цена за пастремалијата на овогодинешнава пастремалијада. Вака одлучија угостителите во содејство со општината. За разлика од минатата година, цената на пастремалијата е повисока за 30 денари. Зошто? Се трудиме како организатор општина Штип со угостителите како партнери да го заштитиме брендот преку квалитетна пастрамајлија со нормирани продукти, практично 250 грама тесто и 160 грама месо да содржи главната состојка, нели, на пастрамалијата, и очекуваме сета таа да се продава по унифицирана, така е договорено, унифицирана цена од 150 денари. Со денешната монтажа на главната сцена се финализираа подготовките за пастремелијадата. Во меѓувреме, надлежните се координираат за повеќе прашања што се во врска со манифестацијата. Особено акцент се става на регулирање на сообраќајот. Пред се овде зборувам за режимот на сообраќај, за безбедносниот режим, за се она што е во делот на здравството, и токму затоа и со полицијата и со секторот за внатрешни работи Штип, здравствениот дом и итната медицинска помош, двете јавни претпријатија, територијалната противпожарна единица и сообраќајните инспектори од градот, направивме состанок на кој што веќе ги привршуваме овие координации во дел на пастремалијадата. Очекуваната масовна посетеност го отвара проблемот со паркинг местата во градот. Затоа организаторите имаат решение. Би сакал да ги информирам граѓаните, но и сите оние кои што ќе доаѓаат од другите градови, дека на сите три влеза во градот ќе имаме полиција со полициска патрола со редари од јавното претпријатие Стипион, на кој што на секое возило ќе биде доделена една мапа, мини мапа, на која што ќе се бидат одбележени паркинг зоните во градот. Од трите влеза во градот, поблиските паркинзи ќе бидат одбележени, каде што ќе бидат насочувани возилата заради ставање на ред во тие неколку часа кога ќе биде напливот на возила од околните градови. Стартот на овогодинешнава 13-та по ред пастремелијада е закажан за впеток и ќе ја отворат македонските музичари. Наредниот ден гостите ќе ги забавува балканската ѕвезда Цеца, а в недела хрватската поп пејачка Даниела Мартиновиќ.